Туристичкиот сектор бележи раст од 40% и е прв во Европа, според повеќе параметри, изнесе премиерот Христијан Мицкоски, аргументирајќи. Па можам да кажам дека владините мерки и владината иницијатива за привлекување на туристи носи резултати. Имаме голем скок кај доаѓањата на нашите аеродроми и тоа, впрочем, го нотира Светска банка во Tourism Watch, во последната едиција од овој извештај за објавена во јуни 2026 година, во која што ја рангира Македонија како прва земја во Европа по зголемениот процент на доаѓања на гости и зголемениот процент на странски доаѓања и преноќувања, нешто што за нас е навистина импресивно. Тој процент е 40%, споредено со претходната година. Добри резултати има и во земјоделието, каде стабилноста е присутна. Како беше и како е. Не треба да заборавиме дека акумулациите кои што се користеа за наводнување на земјоделските посеви во август месец 2024 беа на 8%. Денеска се над 70%. Со домаќинско работење и со начин на кој што оваа влада функционира, речиси девет пати е зголемен, 10 пати е зголемен капацитетот на акумулациите. Второ, треба исто така да се спомене дека три плати на Влада и Водостопанство не беа исплатени на вработените. Кога зборуваме и кога критикуваме, посебно ова се однесува на опозицијата, мора малку да направиме и една ретроспектива како беше, затоа што, знаете, вие морате да компарирате нешто со нешто, не можете на чувства да зборувате. Така што, еве, јас и тоа би го споменал, дека три плати не беа исплатени, исто така и во Национални шуми три плати не беа исплатени.